по-голем проблем е, що препоратите, от които някои са дори много банални, някои много лесно може да се остварят, все пак не се остваруват. И тука лежи проблемът во начинот на кој ще се трошат парите. Понекогаш нешто можете да го решите и без пари, понекогаш нешто бара само малку поголем труд, за да може да биде решено, но тоа, за жал, не се случува. И ако погледнато во една временска перспектива од 15 или 17 години, колку што работиме на децентрализација, работите се менуваат. Се менуваат споро, на подобро, но сепак се менуваат. Да, инертноста на администрацијата е носечки проблем овде. Инертноста доаѓа од едно друго, ако се вратиме малку поназад, доаѓа од тоа што нема одговорност. Кога вие ќе детектирате, посебно како невладина организација, одреден проблем, ќе укажете на него, ретко се случува да има одговорност од страна на администрацијата. И тоа создава еден општ систем на неказнивост во кој што никој нити може да биде казнет, нити може да биде награден за работата која што е направил лошо или добро. И настанува една рутина која што доведува до ова за што претходно зборувавме. Трошење на средства и не трошење на средства кои што не се однесуваат на потребите на граѓаните. Но инертноста и од другата страна. Секогаш морате да имате притисок за да може да изреагираат администрацијата. Во случајов најчесто треба да изреагира менаџерот на администрацијата, градоначалник, директор, кој и да е. Граѓанскиот притисок е мал, се сведува само на работата на невладините организации. Тоа пак влече некои други наназад проблеми на недоверба во институциите, на граѓани кои што се разочарани затоа што никогаш ништо не биле послушани.